Овој отворен атмосферски канал денеска на улица изведи дел од жителите на улицата Благој Мучето во Штип. Миризбата што од него се шири нив среде лето и на високи температури ги затвора дома, а животот сериозно им го отежнува. Сеа седнеме у дворо, навечер смрде орлак. Значи, тоа е нешто неверојатно. Од хигиенска гледна точка? Од хигиенска точка смрде, мирише. Ја дека живеам. Не може, смрде, тоа е чудо. Освен неподносливата реа и опасност од зараза, неизвесноста дополнително им го урива спокојот на нашите соговорници. Додека тука се играат деца, возрасните мора постојано да бидат на штрек. Не смееш децата да ги пуштиш, топката и падне. Мораш да си со нив, макар и да е 8 години, 9 години, те ја пара внуката, кога земе да се играе, со неа сум. Четворни очи. Ма не четворни, него и повеќе очи треба да имаш. И одзад и одспред, што викам јас, да не се изразувам, не е изразување тоа. И напред и назад треба да имаш. За децата, значи, тука кога се возат со точек, десе се паднат доле. Со се точек кога падне. Топка да играат, не може да играат. Поради ова, граѓаните бараат санирање на каналот, односно негово трајно покривање. Или да се затвора каналот, или да се најдат тие луѓе кои се таму што уклучиле оваа атмосферска канализација. Подхитно да се покрие вај дел, на пример, нека се стават капаци по потпрева, ако треба да се чисте нешто, значи да биде, да може да се изваде, да се исчисте како натаму што има таму капаци оставено. Проблемите на овдешните жители преку телевизија Стар стигнаа и до надлежните од јавното претпријатие Стипион. Оттаму најавуваат дека решение за проблемот има. Со проблемот за атмосферскиот отворен канал на улица Благој Мучето, ние сме во тек. Значи, имаме, неодамна го исчистиме тој канал и е констатирано дека има приклучоци на фекалии, од кои што се шири непријатна ареа, и на лице место инспекциските служби и комунално инспектор е излезен. И ние во нашата програма 21-22 планираме да биде ставен како дел за реконструкција на каналот.